Редари од јавното претпријатие Стипион ќе им помагаат на посетителите на Штипската пастрмалијада соодветно да ги паркираат своите возила. Тие ќе бидат задолжени во петок и сабота да ги известуваат граѓаните каде да се паркираат и ќе ги насочуваат од влезот на градот кон слободните зони за паркирање. По повод одржувањето на Пастрмалијадата престојниот викенд, одржавме координативен состанок со организаторите на манифестацијата, на кој што се одлучи јавното претпријатие да земе активно учество со свои редарски екипи, кои што ќе го регулираат движењето на возилата и паркирањето во централното градско подрачје, како и ќе ги упатуваат сите гости на манифестацијата на слободните зони во градското подрачје, кај што ќе можат да ги паркираат своите возила. Паркирањето ќе биде бесплатно за сите посетители, а дел од улиците околу местото за одржување на настанот ќе бидат затворени за сообраќај. Стефановски апелираше граѓаните да ги почитуваат правилата, со цел манифестацијата да заврши без проблеми. Започнувајќи од 18 часот во петок, ќе се затворат улиците од кај мостот кај судот до мостот кај Стопанска банка и кај градскиот саат на спојувањето на улиците Кирил и Методи и Иво Лала Рибар. Овие зони ќе бидат забранети за движење на возила. Паркирањето ќе биде бесплатно за сите граѓани и гости. Посакуваме и очекуваме успешен настан како и секоја година до сега. И годинава се очекува голема посетеност, одлична забава и многу изедени пастрамајлии.